Наркокартелот Заеви веќе неколку дена молчи и се обидува да го покрие случајот, каде што со дрога од над 800.000 евра беа фатени блиски луѓе на Заеви и СДСМ. Обвинуваат од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Случајот со заплената на 40 картонски кутии полни со марихуана ја разбранува јавноста, особено откако беше приведен возачот на братучедот на премиерот. Заев пак за случајот вели: секој можел со секого да се дружи, но законот важел за сите. Од ВМРО-ДПМНЕ пак потенцираат дека немало криминалец во Македонија кој што не е вмешан во тежок криминал и корупција, а да не е другар, пријател или близок на некој од семејството Заеви или на некој од високото раководство на СДСМ. Возачот на Трајче Заев и командирот на полициската станица Прилеп се уапсени за дрога, за огромно количество на дрога, а Зоран Заев вели дека можеле да се дружат колку сакаат со неговите братучеди, но ќе одговарале. Ќе одговараат затоа што не зависи од Зоран Заев, не зависи од Заеви, бидејќи да зависеше од нив, тие сѐ уште ќе возеа комбиња полни со дрога низ Република Македонија. Братучедот на премиерот, Трајче Заев, се самоамнестира од скандалот со запленетата дрога на плетвар, вредна без малку милион евра. Па преку демант од Обединетите Арапски Емирати тврди дека никој од вработените во компаниите на Заеви не бил уапсен во оваа акција. Тој е на Емиратите повеќе од 20-тина дена. Не беше присутен кога беше спроведена акцијата, каде за дрога падна во притвор неговиот шофер. Сепак, дел од аналитичарите велат тоа што Трајче Заев не е во Македонија е симптоматично. Знаете, кога сакам да ја прикријам одговорноста од себе, да ја симнам, јас сум надвор или сум во подрум. Ме разбирате? На подрум. Да, на подрум, да, со оглед дека се случуваат настан, кој што настан по било кој основ има некаква врска со мене. Министерството за внатрешни работи веќе има отворено истрага, но не откриваат ништо повеќе, освен иницијалите на шестмината приведени во случајот марихуана. Но јасно е дека меѓу нив се двајца блиски на власта. Едниот началник на полицијата во Прилеп, а вториот, кој директно ги компромитира Заеви, е возачот на Трајче Заев. Братучедот на премиерот демантира дека вработен во нивните фирми е меѓу уапсените, но дали станува збор за лицето кое ги вози, кое не мора да биде вработено во некоја од фирмите, за сега е нејасно. Она што го откри МВР при претрес во становите на лицето А.У., за кого се тврди дека е Александар Ушликовски, возач на Трајче Заев, во Скопје и Битола била пронајдена поголема количина на пари и оружје. На шестмина во овој случај има определена мерка притвор. Марихуаната била спакувана во 40 картонски кутии во кои имало 400 полиетиленски пакувања со дрога.